А сега ќе преминеме на нашето редовно проучување. И на самиот почеток ве повикувам да отвориме уште еднаш во книгата на Судиите. Книгата на Судиите, 13 глава. Првата од вкупно 4 глави што се занимаваат со Самсона во оваа книга. И на самиот крај, значи да го прочитаме уште еднаш, сакам да го прочитаме последниот 25 стих. Судии 13 глава. Последниот 25 стих. Да се подсетиме, тука застанавме минатиот пат, и Господовиот дух почна да действува во него во Дановиот логор помеѓу Сараја и Естаол. Значи, пред тоа се вели дека детето растеше, порасте, вели овој превод Константинов, и Господ го благослови. Имаме тука една мала реченица, која што многу општо зборува за тоа каков бил Самсон како дете. Меѓутоа, не ни се кажува ништо конкретно. Ајде да направиме една паралела. Каде ви текнува во Библијата на друго место една ваква реченица за малото дете, како е во една реченица, во еден стих опфатено целото детство. И ништо повеќе. Ви текнува друг таков пример. Пример во Новиот Завет, кој ви текнува? Самиот Исус, така. Јас дури не можам да се сетам на некој трет пример. Што читаме за Исуса, се сеќавате? Како е опишано Христовото детство во еден стих, според евангелистот Лука? Да отвориме таму во Лука 2 глава. Тоа толку мистериозно Христово детство, за кое се пишувани и апокрифни евангелија, за кое се раскажуваат неверојатни работи, кои што ниту една од нив не е точна. Само затоа што Библијата не кажала и не кажува нешто повеќе на таа тема. Христовото детство. Иако многу повеќе за тоа имаме информации од друг извор. Од духот на пророштвото. Но самата Библија е пишувана во многу концизен стил и многу за некои работи, за некои информации што би сакале да ги знаеме, Библијата не открива ништо повеќе. Лука 2 глава, кој стих? Последниот? И таму последниот стих. Да, да го прочитаме прво тој, што се вели во 40. А детето растеше и јакнеше во дух, исполнувајќи се со мудрост, и Божјата благодат беше на него. Добро. А 52-иот, значи тук имаме за Исуса дури 2 стиха, многу повеќе информации, иако недоволни за нашето љубопитство. А Исус напредуваше во мудрост, во растењето и во благодатта пред Бога
и пред луѓето. Која е разлика, повели? За Јован Крстител? Веќе Лука 1 глава е посветена на Јован Крстител. Да. И за Јована е кажано како дете нешто. Благодарам. 80 стих од 1 глава. А детето растеше и јакнеше со духот и беше во пустините до денот кога му се јави на Израел. Тука се кажува каде најчесто престојувал дури и како младо момче, уште веројатно од детска возраст, се подготвувал за својот подвиг, за својата мисија во пустината. Но за Самсона што прочитавме? Дека детето растеше и Господ го благослови. И потоа, како Духот Божи почна да делува, да действува во него. Во Дановиот логор, таму каде што живеел помеѓу Сараја и Естал, во денешен западен Израел. Јас би сакал тука да откриеме меѓу редови, нешто што Библијата не го кажува отворено, само затоа што Библијата е напишана, пишувана во многу концизен стил, така што многу работи не можеме да ги најдеме во неја, а би сакале да ги знаеме. Постојат многу работи што ги знаеме, а не се објаснети во Библијата. Дори не се откриени во Библијата. Од каде ги знаеме? Од духот на пророштвото. Познавате ли некој таков пример? Знаете ли, еве да прашаме, бидејќи Исус е централната личност во Библијата, знаете ли нешто за Христовиот живот, што Библијата не го кажува, не го открива, а вие го знаете? Има такво нешто? Ви текнува такво нешто? Има ли нешто што го знаете за Христовиот живот, го знаете со сигурност, иако Библијата тоа не го открива? Ви текнува такво нешто? До сега не ви текнува? Борче, ти текнува тебе такво нешто? Нешто од Христовиот живот, што го знаеш, а Библијата не е напишана во Библијата. Не е откриена во Библијата. Да, ги прашам сите, до сега не дојде одговор. И тоа не го пише во Библијата? Дека бил послушен син. Аха, тоа не го нема во Библијата? Добро, нешто трето не ви текнува? Не учел во рабинските школи? Добро, добар одговор, благодарам. Тоа Библијата не го кажува, нели? За Јован исто, Јован учил во рабинските школи? А Библијата го кажува тоа? Добро, Библијата кажува дека каде бил цело време, во пустината, додека не ја започнал својата служба. Исус каде бил цело време, додека не ја започнал својата служба? Дрводелската работилница. Јас се сеќавам, го знаете ли оној случај, да не отвараме да читаме, бидејќи не ми е во план. Се сеќавате кога доаѓаат да го апсат Исуса и доаѓаат вооружени војници да го апсат Исуса во Гециманија, ноќта меѓу четвртокот и петокот. И на прашањето кого барате,
и те кажуваат кого бараат, Исуса. Тој им вели јас сум. И што се случува веднаш? Испопаѓаат, значи војниците, стражарите што доаѓаат испратени од Синедрионот, веднаш отстапуваат чекор назад и паѓаат на земја како мртви, онесвестени. Потоа стануваат, Исус повторно ги прашува кого барате, велат и го повторуваат одговорот Исуса. Тој им вели јас сум, ако мене ме барате, оставете ги овие, значи сака да ги одбрани учениците, немојте да ги апсете нив. И еднаш на еден припадник на верска заедница, со кој што брат Зоран често дискутирал во минатото, му беше, а тој па се фалеше дека ние и нашата стражарска кула све знаеме што пише во Библијата. И еден наш брат му поставил ова прашање. Ај објасни ми го овој случај. Зошто стражарите попаднаа како мртви првиот пат, кога го бара Исуса? Што се случило? И кутриот, следбеник на стражарската кула, не знал да одговори. Не само тој. Повеќето христијани не би знаеле да одговорат, затоа што тоа не го пишува во Библијата. Библијата не кажува зошто првиот пат попадна како мртви стражарите. А вие знаете ли зашто? Да, тоа го имаме во копнежот на вековите. Тоа го имаме во духот на пророштвото. Знаете зашто? Знаете. Ајде да не го одговараме сега тоа. Но сега би сакал да прочитаме 3 библиски текста. И за таа цел ќе замолам брат Борче, кај вас има уште микрофон? Аха, тој, добро. Земете го. Брат Борче, ако секаш најди го Матеј 17 глава од 1 до 8 стих. Љубица, ако сакаш Марко 9 глава од 2 до 8 стих. И Иван или Влаче, Лука 9 глава од 28 до 36 стих. Може би нема потреба сите тие стихови, мене ме интересира почетокот на текстовите. Значи, Борче Матеј 17 глава, од 1 стих, па понатака. 17 од 1. Да. И по 6 дни Исус ги зеде со себе Петра и Јакова и брата му Јована и ги изведе на висока гора насаму. Така? И беше преобразен пред нив, лицето му светна како сонцето, а неговата облека стана бела како светлината. Добро, благодарам, доволно е тоа. Не мора целиот текст. Љубица повели Марко 9 глава од 2 стих натаму. И по 6 дни Исус ги зеде Петра, Јакова и Јована и ги изведе само нив на една висока планина, насамо, и се преобрази пред нив. Добро, благодарам. Доста и тоа. Влаче Лука 9 глава од 28 стих па натаму. И на околу 8 дена по овие зборови ги зеде со себе Петра, Јована и Јакова и се искачи на гората да се моли. И додека се молеше, неговото лице се измени, а облеката му стана бела и сјајна. Благодарам, доволно. Значи, ги прочитавме сите 3 верзии, бидејќи само овие тројца евангелисти зборуваат за тој настан. Јован не зборува за Христовото преобразување. Сите 3 верзии за Христовото преобразување или преображение. Дали забележавте разлика помеѓу Матеј и Марко, например?
Не, тоа е во Лука. Матеј и Марко е скоро идентичен описот, а Лука се разликува. Тој хронолошки податок, значи, наспроти 6 дена кај овие двајца, Лука споменува 8 дена, меѓутоа мерено од различен настан. Така да, тоа да не ве буни, може да си проучите дома кои се тие настани од кои што се мерени прво 6, а потоа 8 дена до денот на преобразувањето. Но еден друг битен податок кој што е разлика во Лука, Лука го споменува, а првите двајца евангелисти не го споменуваат. Забележавте ли? Да. Значи, ако да го немаше Лука, замислете, да го немаше Лука, ако го читаме извештајот само во Матеј и во Марко, што ќе забележиме? Ке си помислиме, затоа што Библијата е пишувана во таков концизен стил, ке си помислиме, Исус ги зел овие тројца ученици, се искачиле на гората, колку време требало да се искачат, не било и тоа малку, да речеме неколку часа. Доводно колку ви треба да се искачите? Ако сега можеме да се искачиме. Можеме доводно да се искачиме сега. И таму на лице место се преобразил, па потоа Мојсей и Илија се појавуваат и така натаму. Но Лука кажува дека пред да се случи тоа, Исус што правил? Се молел. Значи, Христовото преобразување не се случило онака одеднаш. Значи, повеќето христијани така размислуваат. Многу површно размислуваат. Бидејќи Исус е Господ, бидејќи Исус е Божји син, бидејќи Исус има божествена природа, сите чуда што ги правил така од кеф. Значи, ако посака да направи некој чудо, одма го прави. Мисля дека така е тоа. Така е тоа? Не. Единствените чуда што ги правил од личен кеф, не ги направил никогаш. Тие што бил кушан да ги направи, да ги претвори камењата во лебови, тој тоа можел да го направи, затоа бил кушан, иначе не би било искушение. Така. Но бил кушан, значи можел да го направи. И да слезе од крстот на крајот, последниот ден од својот живот, да веќе прикован на крстот, веќе подигнат крстот, го провоцирале и демоните, и свештениците, и мнози на други кои што го мразеле од народот, слези од крстот, па ќе веруваме. Дали Исус можел да слезе? Можел. Останатото, се што Христос правел како чуда, не било ништо направено без амин, дозвола и благослов од кого? Од својот Отец. И сега, ако читате за некој месец и пол, ќе стигнеме во петоците до тука, до Христовото преобразување, па ќе го читаме подетално. Ако читаме како Духот на пророштвото го објаснува овој случај, само би сакал некои реченици да издвојам. Прво, главата започнува, во Копнешот на вековите, главата започнува со зборовите квечерина. Знаете што е квечерина? Значи, навечер, кога уште е, како велиме, самрак велиме, дали постои македонски збор, што не ми текнува. Добро, квечерината е македонскиот збор. Меѓутоа, тука по скопски ретко се користат македонски збор. Често се користат сарбизми. И, значи, било вечер, некој ден вечер, вечерта пред денот кога се преобразил. Значи, утредента се преобразил. Вечерта пред тоа, Исус ги повикал ке себе своите тројца ученици, Петар, Јаков и Јован,
и ги повел низ поле далеку по планинска патека до една осамена падина. И потоа вели како, иако предходниот ден што изминал бил напорен, поминат во многу пешачење, патување, проучување, поучување на народот, и сега почнале да се искачуваат по планината, а тоа па уште повеќе ги изморило. И понатаму се вели како тоа искачување по планината траело во поголемиот дел од ноќта. Значи, сакате во среде темнина, ноќна темнина, да се искачувате по планина. Има некој што среде ноќ се качува на водно да планинари. Не е пријатно. Има некој таков маж денес. Дори понатаму еден трет пасус во главата вели, учениците не се осмелувале да го прашаат Христа каде оди и со каква цел. По планините често поминувал и цели ноќи на молитва. Тој, чија што рака ги обликувало планините и долините, ја познавал природата и уживал во нивната тишина. Учениците оделе патем по Христа, сепак се прашувале зошто нивниот учител ги води по оваа напорна и стрмна патека кога се уморни и кога и нему му е потребен одмор. Понатаму се кажува како до утрото, каде што застанали на некое место, совладани од уморот, учениците веднаш заспале. Како и ние што ќе направивме на нивно место. Но Исус што направил? Како ги поминал Исус останатите часови од ноќта? Замислите, напорен ден пред тоа, наместо одмор вечерта, пешачење од подножието на планината, пешачење до подножието, па од подножието искачување по планината преку ноќта. Кога стигнале во близина на врвот, учениците веднаш паднале од умор во сон, а Исус што почнал да прави? Продолжил да се моли цела ноќ до наутро. Остатокот од ноќта до наутро. Зошто се молел Исус? Иако бил уморен. Што било толку битно? Замислите, Исус бил уморен, бил капнат од умор. И сепак за него било многу важно да ги искачи овие ученици на врвот на таа гора во Галилеја. И за него било многу важно да се случи ова големо чудо на неговото преобразување, за да се охрабри верата, да заекне верата на учениците. Наспроти искушенијата што ги очекуваат потоа, Христовите страдања. За него било многу важно тие со своји очи да го доживеат ова чудо. Но, за да се случи тоа чудо, Исус морал цела преостаната ноќ да се моли, да бара дозвола од Отецот за тоа да се случи. И на крајот вели, сесарно се молел да бидат сведоци на откривањето на неговото божество, што ќе ги теши во часот на неговите најголеми страдања, со сознанието дека тој навистина е Божји син, а неговата понижувачка смрт дел на планот на откупувањето. И на крај вели, неговата молитва е примена. Додека понизно коленичел на каменливата почва. Замислете колку часови било ова. Христос немал овие стиропори што некој од вас ги користите за коленичење. Неколку часа коленичел на каменлива почва, се вели тука,
и цело време бил на колена до кога? Додека понизно коленичал на каменливата почва, од ненадеж небото се отворило. Златните капии на Божиот град се отвориле ширум, а планината ја осветлиле свети зраци и го покриле Спасителот. Низ човечката природа, од неговата внатрешност, болснала божествената природа, која се сретнала со славата што доаѓала од озгора. Христос, кој сега лежел ничкум, станал и се исправил во своето божествено величество. Болката на душата исчезнала, неговото лице светлело како сонцето, додека неговата облека била бела како снег. И дури сета ова надприродна божествена светлина било тоа што ги разбудило учениците, кои што дотогаш спиеле, совладани од умор. Видите, ова се само некои примери кои што покажуваат, значи, Лука, кој толку темелно го проучувал Христовиот живот од очевидците, бидејќи он самиот не бил очевидец, а има најмногу податоци кај него наоѓаме, бидејќи бил многу темелен во изучувањето на Христовиот живот. Лука ги споменувал сите битни детали кои што сметал дека треба да се споменат. Апостолите знаеле што се случило, знаеле дека Христос се молел цела ноќ за да се случи чудото, а не се случило онака од ракав по негова желба, или одеднаш, се искача на планината и се преобрази пред нив. Толку концизно, што меѓу редови, треба да разбереме меѓу редови што се случувало, но не би разбрале да не беше извештајот од Лука, не би разбрале. И не би разбрале да не беше се разбира духот на пророштвото. Но за многу работи, ниту Лука, значи, Библијата никаде не дава објаснување, а се што имаме од духот на пророштвото. Алтернативно кажено. Многу би сакале да знаеме што значи тоа дека духот действувал во животот на Самсона и кога бил дете се уште. Многу би сакале да знаеме како тоа действувал. Дали Самсон правил чуда во тој период. Дали Самсон се тепал со некого во тој период. Филистејците, да речеме, за чија што мисија бил однапред проречен, роден, растен, воспитуван и така натаму. Што правил духот? Што конкретно правил кога действувал во него? На ова прашање нема сега да одговориме, ако воопшто постои одговор. Но оно што сакам меѓу редови да го забележиме е нешто друго. Може би површно ако гледаме, површниот читател се што прочитал предходно во 13-та глава од Судиите, значи како Самсон бил проречен кај неговите родители, што им било речено да прават и да не прават. Гледаме дека површниот читател може вака да си помисли. Добро, значи на жената и било речено да не јаде тоа, да не пие тоа, да се пази од тоа, и детето требало така да го растат, значи без грозие, без алкохол, без сето друго забрането за назиреите. И затоа што така постапувале, затоа Божиот дух делувал во него. И се разбира како растел, како се развивал, косата воопшто не му ја сечале. Тоа било исто така битен елемент на Назирејскиот завет. И бидејќи се придржувале до овие елементи на заветот, па затоа по некој автоматизам, затоа Духот Божи действувал во Самсона. Дали било така? Што мислите? Значи, и Маној
мајката посебно, се придржувале до инструкциите на Божиот син. Видевме, не бил ангел, обичен, туку самиот Божи син, мејатата сабота. Детето кога растало, само тоа внимавале, само тоа пазале да му зборуваат, да не јаде грозие, да не пие вино, да не се сече косата и ништо друго. Се разбира, не. Меѓутоа, Библијата е така концизно напишена, што лесно, особено кога на брзина поминуваш по многу стихови, лесно ќе си помислиш дека тоа било све. А дали било тоа све? Во овие кратки стихови и за Јована, и за Исуса како мал, и тука за Самсон, меѓу редови читаме за чија улога и чија вера, за да Духот Божи действува кај овие деца, уште тогаш кога биле деца. Зошто самиот Маној барал подетални инструкции, иако подетални инструкции не добил? Ангелот што дошол и ги повторил истите инструкции што прв пат ги дал на жена му. Но рековме, зошто ги барал, зошто барал повторна средба, што чувствувал? Чувствувал голема и света одговорност, кога требало да се расте и да се одгледува, да се воспитува еден ваков син, кој што Господ го определил да биде идниот ослободител на Израел. Значи, улогата на родителите не се состојала само во придржување на овие назирејски услови, туку, посебно би ја споменал мајката, улогата на мајката се состојала во сето она што било битно за да едно дете се воспитува, расте и се одгледува според Божиите начала, Божиот закон и Божиот дух. Не било нешто по автоматизам, затоа што не се сечела косата, затоа што не јадел вино и грозие, затоа Божиот дух действувал во него. Па тоа е како да помислите, кога на крајот и вели на последната љубовница, косата е тајната на мојата сила. И човек ќе помисли, бе, во косата била неговата сила. Во косата била неговата сила? Не. Силата била во Божиот дух, не во косата. Според тоа, ако поставим прашањето и за другите назирејски услови, овие од почеток, абстиненцијата од грозие и вино била силата? Не, силата била од Божиот дух, кој што делува како резултат на послушност. Тоа е битно што треба да го разбереме. И затоа и овие родители чувствувале голема одговорност и многу добро разбирале дека нивната задача не се состои само во онака полицајски да пазат, да бидат секојаш исполнувани назирејските услови што се споменати. Што ангелот ги споменал и ги повторил. Туку се што се однесувало на едно побожно воспитување на децата, било важно и битно за да Духот Божи действува. Во побожноста, во духовниот живот, ништо не се случува по автоматизам. Ништо не се случува по автоматизам. Потребно е да покажеме вера,
да покажеме послушност, да биде испитана нашата вера, значи да поминеме низ искушенија и тука да ги положиме тие испити на искушенија. Божиот дух може многу силно да делува на почеток како резултат на првиот пат кога сме покажале вера во Божието Слово. Тоа било и со мене случај, верувам и со брат Борче, со мнозина. Но, тој прв бран, таа прва силна благодат, нема по автоматизам да продолжи да постои во нашиот живот. Туку ќе постои и ќе јакне ако послушноста делува на секое поле при сите наредни искушенија. Заклучок. Самсон, за да Божиот дух делува кај него уште во неговото детство и рана младост, бил послушен. Меѓутоа тоа не го читаме онака експлицитно кажано никаде. Но тоа мора, како би делувал Божиот дух ако тогаш бил непослушен? Ке делуваше Божиот дух ако тогаш бил непослушен? Ако тогаш бил обземан со телесни страсти, со желби кон девојките што ги гледал во околината, во комшилукот, не. Како може Духот Божи да делува? Исполнет со страсти, се разбира, не. Едното со другото не иде заедно. Самсон бил послушен како дете и како младич, за да Божиот дух така делува како што прочитавме. А бил послушен зошто? Затоа што неговите родители, а пред се мајката, така го воспитале. Јас би сакал да завршам со два убави цитата, еден по друг пасоси од Копнежот на вековите, во главата Исус ги благословува децата, каде што Елена Вајд пишува вака. Исус го познава товарот што лежи во срцето на секоја мајка. Мајки, ве радува ово? Исус го познава товарот што лежи во срцето на колку мајки? На секоја. Што рековме? Секое дете треба да го гледаме како таков Божи дар, како што биле овие специјално проречени Самсони, крстители, Самуиловци. Секое дете, или самиот Божи син, секое дете треба да го толкуваме, да го сваќаме, да го разбираме како уникатен Божи дар, со уникатна Божја намена, со уникатен Божи план за неговиот или незиниот живот. Тој, чија што мајка се борела со немаштија и со скудност, сочувствува со секоја мајка. Колку мајки повторно? Со секоја мајка во незината макотрпна работа. Тој кој пошол на долг пат за да го ослободи загриженото срце на жената Хананка, ќе го стори истото тоа и за денешните мајки. Радосна вест за сите мајки. Ќе го стори истото тоа и за денешните мајки. Тој кој и го вратил единецот на вдовицата од Наин и кој во своите смртни маки на крстот се сетил на својата мајка и денеска е трогнат со мајчинската жалост. Сестра Сенета, Господ Исус е трогнат со твојата жалост. Со секоја мајка сочувствува. Во секоја жалост, во секоја потреба. Колку? Во секоја жалост, во секоја потреба, тој ќе даде утеха и помош.
Вториот пасус. Мајките нека дојдат кај Исуса со своите тешкоти. Каде да дојдат? Кај Исуса. Тие ќе најдат милост, што ќе биде доволна да им помогне при подигањето на нивните деца. Вратата е отворена за секоја мајка што сака да го положи својот товар пред нозете на Спасителот. Тој кој вели оставете ги децата и не бранете им да дојдат кај мене, се уште ги повикува мајките да ги доведат своите малечки, да ги благослови. Понатаму вели, дури и новороденчето во прегратките на својата мајка може да престои во заслоништето на Севишниот со верата на мајката која се моли. Јован Крстителот бил исполнен со Свети Дух уште од своето раѓање. Ако сакаме да живееме во заедница со Бога, ние исто така можеме да очекуваме нашите малечки уште од нивните најрани денови, да ги обликува Божествениот Дух. Како ќе ги обликува? Преку верата и улогата на мајката пред се, на родителите заедно. Нека Господ не благослови сите, и вие што сте родители, и вие што имате израснати деца одамна, и вие што имате мали деца како христијан, и ние што немаме деца. Нека овие начала на Светиот Дух бидат втиснати во нашите умови и срца. И никогаш да не заборавиме дека во секое искушение, во секој предизвик, во секоја задача што стои пред нас, имаме моќен советник, избавител, откупител и Господ кој што може да сочувствува со нас и кој може да ни помага на секој чекор. Нека му е фала и слава вечно. Амин.